Значи, после завршувањето на подземните инсталации, преку двата проекта, едниот преку Министерството за транспорт и врски од 1.100.000 евра со заем од Светска банка што беше, и проектот од 2,5 милиона евра КВФ од Грандот, од денеска почнуваме со интензивно асфалтирање. И тоа проектот преку Министерството за транспорт и врски, почнуваме со улица Максим Горки, Вејко Влаховиќ, улица Слога и улица Динкта Ангелов Габрет. Така да во следниве три недели до четири ќе бидат завршени тие улици, а со проектот од КВФ банка со Грандот ќе биде завршен булевар Македонија, Минчев, Цветан Димов, комплетно асфалтирање, таму е завршена веќе подземната инсталација, преку општина Кавадарци, Ило Костов е завршена, се почна со асфалтирање на Киро Спанџов, исто во село Марена, по завршувањето на подземната инсталација и атмосферската, ќе се отпочне со асфалтирање, така да во наредните месец и пол до два ќе имаме интензивно асфалтирање од општина Кавадарци. Она што беше до сега сето кој што го работевме изминативе четири-пет месеци за подземна инсталација, сега сме веќе скоро во сите фази на сите улици и по селата и приградските и градски стигнати во дел на асфалтирање. Тоа е крајната фаза асфалтирањето, после останува обележењето хоризонтално и вертикална сигнализација, така да еве, мислам дека оваа година ќе се вградат над 30.000 метри квадратни асфалт само во овие улици што ги спомнав, плюс оние преку општина Кавадарци што ги имаме за реконструкција. Кавадарци е едно големо градилиште каде што се покажа дека заедништвото на централната власт и локалната власт го носи бенефитот за нашите граѓани. Ова е третиот проект на изградба преку тој проект за локални патишта што има нашата влада со Светска банка заемот. Значи, во првата фаза беше Илинденска и Пионерска, во втората фаза беше Западен булевар и Дисанска, во трета фаза е улица Максим Горки, Вељко Влаховиќ и се надевам дека во тој пат општина Кавадарци ќе продолжи да гради заедно со нашите локални, односно комуналец со локални средства, финансиски средства во изградба на улици, пред се во интерес на граѓаните на општина Кавадарци. Нема да бидам себичен и нема да бидам скромен. Развојот на Кавадарци го гледам заедно со централната и со локалната власт. Само со заедништво можеме да одиме напред, пред се во интерес на нашите кавадарчани. Кога е интересот на граѓаните, не смее да има политичка поделба. Пред се, тие се на прво место. Ново од кабелскиот оператор Инел. Најдобриот интернет, што туку стана уште побрз. Зголемување на интернет брзините до 40% без доплата.